Референдум за името најавува шефот на македонската дипломатија Никола Димитров. Во интервју за Ројтерс, прашан дали Македонија некогаш би била отворена за промена на името, Димитров вели дека тоа е многу сложено прашање, што вклучува емоции и идентитет. За решавање на тоа прашање потребно е да имаме процес кој ќе создаде национална позиција. Дефинитивно за тоа прашање ќе има референдум, истакнува министерот во интервјуто. Грчкиот весник Катимерини, анализирајќи ги ваквите ставови на Димитров и последните случувања, наведува дека неодамна е договорен текстот на договорот за добро соседство меѓу Македонија и Бугарија, кој би требало да ги намали тензиите меѓу двете држави, но потенцира дека клучниот проблем во македонските евроатлантски интеграции е отвореното прашање за името и додава дека македонскиот министер ја повика Атина на нов почеток со ПРМ. Мојата порака во Атина беше дека во Македонија има нов почеток и затоа ве молам да размислите каков сосед сакате да имате. Ако сакате да имате европска демократија раководена од владеење на правото, сега е моментот да ни помогнете и може би да ни допуштите да влеземе во НАТО под привремената референца. Тоа би значило инвестирање во подобра клима каде би било можно решавање и на најголемите проблеми, вели Димитров. Грчките медиуми коментираат дека шефот на македонската дипломатија бил внимателен околу можниот одговор на Грција и при тоа истакнува дека не треба да се очекува брз напредок, туку дека тоа ќе биде постепен процес. Вчера од Солун, Ципрас, Вучич и Борисов порачаа стабилна Македонија со решено име услов за поддршка. Заклучокот од трилатералата на која се зборуваше за Македонија без Македонија е дека е необходен суштински диалог за наоѓање заемно прифатливо решение за прашањето за името.